Денешната тема на разговор ја насловивме најчести болести кај кучињата. И по тој повод мој денешен соговорник е Владе Стојановски, доктор по ветеринарна медицина. Така беше. Владе, добро утро. Добро утро. Со оглед на тоа дека имаше напорна вечер, стигна на време за... Успеав да стигнам. Да. Денеска токму ќе разговараме за најчести, болести кај кучињата. Тема, верувам, која е секогаш актуелна, со оглед на тоа колку ги имаме и по улиците, не в домени, но и во домашни услови, како треба да се заштитиме и ние како оние кои што внимаваат на нив, но од друга страна и тоа е на некој начин и должност. И сега, на почеток, што е она што е негативно е сепак, но актуелно како заразно болести кај кучињата? Најчесто како болести кај кучињата мора да ги напоменеме оние кои што се најризични, односно најмногу страдаат кучињата и во висок процент има морталитет, односно смртност кој се јавува кај нашите миленици, па затоа ќе позборувам нешто повеќе за нив. Како прва и најлоша болест која се јавува е штенечакот, односно вирусна болест која се јавува претежно кај младите кучиња, но има исклучоци кои што се јавува и кај постарите животни. Особено се јавува кај оние кои не се вакцинирани, оние кои што се по улици, бездомни животни, но имаме случаи каде што се јавува и кај кучиња кои се вакцинирани, затоа треба да се посвети малце повеќе внимание на оваа болест. Болест која е доста тешка и смртноста изнесува на повеќе од 90, па некогаш и 100%. Се јавува како катарална форма, но и нервна форма. Се јавува во повеќе облици, најчесто се јавува пулмоналната, како почеток на болеста, потоа се јавува дигестивната форма, кожна, очна форма и на крај завршува со нервна форма, каде што е иреверзибилен процес, односно фаза од која нема излекување. Болеста обично инкубационниот период трае неколку дена до една недела, после тоа настапуваат првите симптоми. Една општа клиничка слика која што не е својствена за сопственикот, односно кога најчесто животните одбиваат храна, се млитави, сомнолентни, не сакаат да играат или покажуваат некои знаци кои не се својствени за однесувањето на нашиот миленик. Потоа се јавуваат покарактеристични знаци кои се специфични за болеста, затоа совет до сите кои имаат миленици, при најмал сомнеш дека се работи за нешто неспецифично, консултирајте се со вашиот матичен ветеринар за неговата состојба. Како прв знак кој се јавува кој е специфичен за оваа болест е гнојно воспаление на очите. Потоа интензивно кашлање, пролив и повраќање и како специфичен симптом кај оваа болест е тврдите шепи и нос, или наречено hard part disease, односно хиперкератоза на табаните и носното огледало. Како друга форма и крајна е нервната форма, односно појавата на неволни движења на одреден дел од телото, односно така наречени нервни тикови, кои се специфични и се неволни и реверзибилни, кои нема назад. Затоа, како болест се јавува доста често и овој период е актуелен со висок процент на појава на оваа болест. Имаме доста дури еутаназирани кучиња кои нема веќе лек. Затоа совет до сите кои имаат домашни миленици да си ги навреме вакцинираат, превенираат и следат контролите и мерките за предпазливост од страна на ветеринарот, матичниот доктор. Колку има, дали имат информација во обитела колку е? Ја имаме доста овој период, бидејќи најчесто се јавува на пролет и на есен, но сега е актуелно и малци имаме повисок процент на појава. За овие 2 недели само кај мене се диагностицирани преку 15 кучиња, што е доста висок процент. Дали ова болест, освен на миленичињата, може да биде пренесена и на луѓето, нивните штеници? Не, ова е исклучиво кучешка болест, заболуваат кучињата и може да се пренесат само меѓу себе, но не и на човекот. Кога станува збор за навремена вакцинација на домашните миленици, секогаш се апелира тоа да биде навреме сторено. Колку кај нас, сега ќе разговараме на територија на обителот, колку собствениците на домашни миленичиња имаат така наречена култура, сето тоа да го направат навреме? Така, вакцинацијата е најдобра и навремена, кога е навремена е речиси 100% на заштита од овие вирусни болести кои представуваат смртоносни и представуваат ургентно кога се јавува
во некои области, но навремената вакцинација е најдобар начин да се спречи, односно и да се шири и да се прави кај нашите домашни миленици. Па затоа треба навреме да се вакцинираат. Обично кога ги земаат од гледувачница, првата вакцина треба да се става на 40 до 45 дена возраст од домашниот миленик. Тоа е папи или двовалентна вакцина, вакцина во која ги има причинителите на штенечакот и на парвовирозата, кои се најсмртоносни за младите кучиња, со висок процент на смртност. А потоа се врши ревакцина за 3 недели со 5-валентна вакцина, односно вакцина која опфаќа 5 болести кои се поризични и имаат висок процент на смртност. А потоа уште една ревакцина за 3 до 4 недели, во зависност од чемата која прави ветеринарот, исто така со 5-валентна вакцина, која после 2 недели од последната вакцина имаме еден солиден имунитет, со кој сме веќе сигурни дека нашиот миленик нема да заболи од овие болести. Нели, споменавме освен штенечакот како една од смртоносните болести, но што треба да се заштитат сега и оние собствениците? Сигурно и бидејќи со само кога ќе дојдат во контакт со некоја болно животно, бидејќи се развиваат некои симптоми. Ние не заболуваме од оваа болест или од овие вирусни болести кои што најчесто ги има во вакцините, но представуваме сме секундарни преносители на болеста, односно ја шириме болеста доколку имаме контакт со заразно куче, па одиме кај здраво куче. Тоа е најчестата причина како доаѓаат до контакт здравите единки. Кога имаме сомнеш дека се работи за болно куче, најдобро е прво да се советува матичниот ветеринар за состојбата на кучето, а потоа да се следат неговите инструкции. После секој контакт со болното куче мора правилна и навременна дезинфекција и хигиена, лична хигиена на раце, дезинфекција на обувки и дезинфекција на чевли. Доколку имаме дома заболено животно, не треба да ја посетуваме млади дури кучиња кои што се здрави, со тоа ја намалуваме опасноста да ги заразиме другите кучиња, а исто така болното куче не треба да го шетаме, на ветеринар се носи во кола, се вади од кола и се враќа назад, а не да го шетаме пешки, како бидејќи и фецесот, јурината и секретите, екскретите, повраќаната содржина од кучето представуваат еден инфективен материјал кој што вирусот е толку вирулентен и може да успее и во неповолни услови. На минус 20 степени Целзиусови на надворешна температура преживува повеќе од 48 часа, што е представува доста отпорен вирус, а исто така и директната сончева светлина не го убива дури за 7 часа. Заради тоа треба максимално да изолирано животното, а самото таа изолација го изолираме вирусот и спречуваме на еден начин да го шириме и понатаму. Бидејќи нели како мали, секогаш ни веле доколку се играме со кучиња, мачиња, небитно, после тоа веднаш да се измијат рацете поради имањето можеби глисти. Колку е сега така наречено народски, сега не знам точно како се нарекува тоа во медицината. И сега бидејќи нели многу од нас веќе чуваат миленичиња во домашни услови, па разно низ куќата, низ домот, те секаде се врткат. Дали се уште толку алармантна ситуацијата како пред неколку години или сепак е намалени се ваквите пациенти? За жал, статистиката кажува дека се уште имаме пациенти кои се настанува инфестација со овие ендопаразити кај домашните миленици, а превентивата е толку проста, само со давање редовно антипаразитици можеме 100% да се заштитиме прво миленикот, а потоа и самите ние, бидејќи како една од пострашните болести која представува ехинококозата, односно кучешката тенија, потоа токсокарозата која представува доста ризични за нас луѓето, особено бремените жени. Со едно давање таблета редовно кај домашниот миленик сме повеќе сигурни дека ќе биде чисто и кучето, но исто така и ние. Сите кучиња, сите домашни миленици кои се до година дена стари, правилно треба да се обезпаразитуваат
секој месец, еднаш месечно, а над година дена старост, возраст, се дава таблета за глисти на 3 до 4 месеци еднаш доживотно. Со овој циклус го заштитуваме кучето од појавата на ендопаразити, но со тоа и самите ние. Бидејќи сега веќе децени наназад е модерно дома да се чуваат во домашни услови, од каде тогаш нели чувани се, негувани се правилно, зошто заболуваат од овие ендопаразити? Паразитите имаат својство толку брзо и моќно да се шират, што не ни можеме да замислиме. Нивниот циклус е толку брз, што доколку не е навремено изчистено кучето и ние, доколку има дефецирано куче пред неколку дена и нема измет на тоа место, згазна месо, а има јајца од паразити, со чевлите и одиме дома и ги душни кучето чевлите, представува еден пат кај што го поврзуваме ланецот на нивното пренесување и е доволно за да настане инфекција, кај што ќе настане инфекција кај него, но инфестација кај нас. И сега јас би сакала во следните неколку минути да ја нагласиме правилната нега и заштита. Дали било тоа домашните миленици да се чуваат во надворешни услови, значи во двор, дали биле тоа во домашни услови? Нашите миленици ние одлучуваме дали ќе ги чуваме надвор или дома и не е грешно кога ќе речат дали е правилно дома или надвор, тоа зависи од желбата на сопственикот. А правилната нега е од медицински аспект е навременото терапирање за глисти, значи односно ендопаразити и ектопаразити, бидејќи дел од ектопаразитите, односно болбите и крлежите пренесуваат болести како за кучињата, така и за нас луѓето. Со навремето терапирање, односно превенирање на овие ектоендопаразити, го заштитуваме нашиот миленик и ние. Што се однесува до многу често прашање од страна на сопствениците, колку често да го капиме нашиот миленик. По правило ние викаме еднаш годишно, но кога е чувано во домашни услови, сепак има специфични раси кои имаат специфична миризба и тоа им смета на сопствениците. Затоа може да се капи и нешто почесто, но не претерано. Максимум еднаш неделно. И тоа е исклучиво со шампони за кучиња. Бидејќи шампоните за луѓе представуваат една токсична супстанција која може да направат проблем, а не да го заштитат. Што се однесува до исраната, кучињата додека се мали до 7-8 месечна возраст се рачунуваат како бебиња и затоа треба да се ранат почесто по помали пропорции, односно 4 до 5 пати дневно. Над 6 месечна возраст почнуваат дисциплински да се учат на 3 пати па до година дена да се научат да јадат само наутро и навечер. Што се однесува до редовната вакцинација, како прво морам да поменам, мора да се следат инструкциите на ветеринарот, со тоа го заштитуваме и нашиот миленика и ние. Навремената вакцинација значи здраво куче, секоја промена која се јави кај кучето прво се известува ветеринарот, а тој следи понатаму што треба да се прави со нашиот миленик. Во периодот кога им растат забите и кога периодот кога ги минуваат забите имаат доста честа навика кучињата да гризаат и тоа е еден период кога сопствениците најчесто реагираат, што сега. Периодот кога гризаат исто како бебе кога му излегуваат заби, мора да гриза за побрзо да излезат забите или да ги сменат забите, затоа најчесто тогаш треба повеќе да се играат со играчки за да не ни прават пакост низ дома. Воглавно е тоа. Тоа, горе-долу. Сега, бидејќи ти си често во контакт со сопственици, нели, ги лекувате сето тоа, што е она што најмногу грешат на некој начин во негата и заштитата на домашните миленици, сопствениците? Како прва грешка морам да напоменаме исраната. Најчеста интервенција во врска со исраната е хранењето на кучињата со коски. Кучињата се месојади, во првот значи сакаат месо, а не коски. Но бидејќи многу често знаат и реагираат кога ќе им кажеме дека не треба да им се даваат коски, на тоа, ама зошто? Бидејќи кучињата не знаат да жвакат, тие кршат неколку пати и голтаат. Кога влегуваат цели парче на коски, знаат да предизвикаат доста оштетување на желудникот и цравата и единствен лек после тоа е само хируршки зафат и решавање на проблемот. За да не дојде до тоа, најдобро е да не се даваат коски. Како втора грешка која прават сопствениците е давањето на благо, чоколада.
некои кучиња многу сакаат да јадат благо, но теоброминот, активната состојка која има секој благо, представува токсична супстанција за нив. Прво што може да доведе една општа пореметување на општа клиничка слика, односно повраќање, пролив, депресија, ексцитација, но исто така може да доведе до слепило и како најлошо може да доведе до моментална смрт. Затоа треба да се избегнува давање на благо. Понатаму треба да се дава исклучиво готова храна, затоа што е најлесен и најдобар начин, доколку приготвуваат дома, а пожелно е, односно не треба да се дава живо месо. Бидејќи живо месо представува извор на жива зараза, односно жива болест, како најчеста болест која се јавува при давање на живо месо е салмонелозата, затоа треба да се избегнува и давање на живото месо. Свежа вода да имаат континуирано, не треба да пијат вода од бари извори кога ги шетаме кучињата и не треба да имаат една дисциплинска навика кучињата кога не треба да јадат се и од секој. Што се однесува до прошетките на оние домашни миленици кои повеќе време од денот се наоѓаат во затворено? Така, минимум 2 до 3 пати кучето треба да се шета, бидејќи тоа треба да ги врши своите физиолошки потреби, но исто така сака да игра, бидејќи сончевата светлина е колку извор на енергија, толку е извор на одредени материи, особено на витаминот D, кој е како потребен во развојот на кучето, во растот на коските, во врзувањето на калциумот за коските. Заради тоа прошетките треба да се задолжителни во одреден дел од периодот, кога и тоа ќе си стекне навика дека тој период од денот треба да шета. Бидејќи во Западна Европа, па и кај нас во последниот период се поактуелни се оние движења на заштита на животните од насилство, од употреба, нели? Крзната, каква е ситуацијата кај нас? Дали постои почетна свест за сето тоа? И дали имаме линија да се приклучиме кон сето? Бидејќи има веќе неколку здруженија кои работат токму на покренување на свеста кај луѓето за заштита на животните. Така. Па одиме во нагорна линија со тоа да имаме се повеќе свесни граѓани кои не ги третираат само како обични животни, туку ги третираат како жива душа кои тие си имаат своји права, кои треба и ние луѓето да ги почитуваме. Али сепак сме далеку од Запад и треба уште многу да се работи на оваа тема. Благодарност до здруженијата кои го работат доста успешно, имаат доста успешни проекти, имаат доста успех во тоа, но имаме уште многу за работа за да достигнеме светот. Бидејќи исто така е забележано и не можеби како во годините, но се уште има бездомни животни кои се шетаат слободно низ градот, па и во руралните средини, како да се справат, а тоа да биде на некој начин безболно. Значи не мора да има убиства од една. Така. На оваа тема има доста да се разговара, но еве во кратки црти се покренува иницијатива максимално нивно домување, згрижување, бидејќи колку повеќе имаме бездомни животни, толку повеќе ширење на болести, како од страна на паразити, бактерии, вируси, како што се штетни за животните, нашите домашни миленци, така и за нас луѓето. Се покренуваат акции во одредени делови од годината, каде што имаме стерилизација на одредени бездомни животни со цел намалување на агресијата, а пред се и намалување на популацијата, односно намалување на бројот на бездомните животни. Но сепак треба уште многу да се работи на оваа тема, бидејќи има представува доста сериозен проблем кај нас, бидејќи ги имаме во голем број. И колку е поголема свеста на граѓаните, вдомуваат повеќе кучиња, толку повеќе ќе се намали нивниот број и не ги оставаат оние мали животни кога не може да се справат на улица, толку би се намалил бројот за нивно намалување. Според некои научни истражувања, многу пати се има докажано дека чувањето на домашно милениче, особено на малите кучиња, позитивно влијаат и врз растот доколку си има во домот мало дете. Бидејќи верувам дека го имате и ова отприлика третирано. Кои се позитивните придобивки од тоа да си има домашно милениче, а при тоа и мало дете?
во домашност? Како прво, многу често прашање собствениците велат сакаме да земеме куче, но имаме мало дете. Дали тоа би било правилно или не? Ние велиме доколку ги следите сите заштитни мерки од страна на миленикот, ги следите инструкциите на ветеринарот, правилно и навремено заштитено од страна на паразити и болести, нема никаква опасност и ниту према нас, ниту према малото дете. Кога едно мало дете има во негова близина домашен миленик, е многу подобро, бидејќи научно е доказано во негово присуство е детето посрекно, односно го смирува, јавува среќа, односно се лачи хормонот на среќа. Од мали нозе стекнува одредена одговорност, навики на лична хигиена, одговорност према миленикот, бидејќи сепак и тоа е одредена одговорност да преземе иницијатива да го храни, да го шета, да го негува, љубов према него и така натаму. Па јас ти благодарам многу, се надевам дека на нашите гледачи им објасни многу интересни работи со кои би им се нашле во справувањето со домашните миленици околу заштитата и негата, правилната секако. Па се гледаме во наредна прилика со нешто поинтересно. И благодарам вас за поканата. Почитуване, ни одиме понатаму со содржините на Деница.